Најважно е да полицијата биде опремена, да има добри услови, да има добри материјално-технички средства, а на основа на тоа и да бараме подобра работа, по ефикасност и зголемена безбедност на граѓаните на Република Македонија. Вакви проекти ќе имаме низ цела 2018 година, бидејќи е од исклучителна важност за МВР и за Република Македонија. Знаете, не е едноставно да одите на работа со стара униформа, да влезете во простории кои што се субстандардни, да немате материјално-технички средства.